Нашиот гостин, кој што е председател на Македонскиот културен центар во Дизердорф, Македонско сонце, е од другата страна. Така да го поздравувам најсрдечно, доктор Блашко Димковски. Добро утро за Блашко, добро утро и за Кристијан, ова младо момче, македонче, кое што е заедно со вас. И драго ми е што се вклучуваме директно во Македонскиот културен центар, Македонско сонце. Добар ден. Благодарам за поканата. Многу сме среќни што сме кај вас во емисија. Се радуваме на разговорот. Да. Се радувам јас особено поради тоа што имаме можност да ги споделиме сите активности на центарот. Тој е формиран точно пред една година во соработка со македонската црковна општина Света Петка во Дизелдорф, така нели? Така, точно. Значи, ние сме клуб на ентузијасти кои што сакаме да негуваме македонската култура и традиција. Работуваме со Светоптинска духовна заедница, значи Света Петка Дизелдорф, и соработуваме со сите македонски клубови во околината. Тоа е нашиот приоритет. Сакаме да бидеме едно катче за секој македонец да се чувствува како дома, иако е далеко од својата земја, како што рековте. Може одека да си најде делот таа татковина. Да. Кажете ни, колку македонци доаѓаат? Се среќавате секогаш во недела во црква, сте заедно, но не ја чекате само неделата, туку предпоставувам дека во сите останати денови вие споделувате, си помагате, им го олеснувате почетокот на секое ново семејство кое пристигнува таму, така нели? Па, видете, ни тие што се подолго време тука веќе имаат малце подруго гледиште на работите, за разлика од тие што се тазе. Секако дека мора да си помагаме, значи без разлика дали е некој со каков проблем ќе дојде кон нас, значи независно од тоа мора да се наоѓаме, бидејќи знаеме на некој начин дека сепак свое си е свое, колку да не сме плотени воопшто како народ, кога ќе дојде здорче, што викаат старите, тој што ти е близок, ти е близок, значи мора така да биде, за да постоиме како народ, да се одржуваме. Еден од начините и културата да се одржува и традицијата, да се зачуваме нашиот идентитет македонски, да го зачуваме. Дечињата родени во Германија, Кристијан е роден во Германија, они првиот јазик е македонскиот, меѓутоа во градинки зборуваат германски, така да мора да се работи многу упорно и да се зборува по дома македонски, за Македонија, за да може детето да створа такво чувство дека се они нешто друго, не се германци, дека треба да се научи првично мајчниот јазик, тоа не е секогаш лесно. Одлично, секогаш браво за малиот Кристијан. Кажете ми, 7 часот и 50 на минути, јас колку што можам да забележам, кога почнува работното време во Германија, како е утрото фреквентно, кај нас, да речеме, вообичаено започнува денот во 8 часот, како е таму? Па јас ќе ви кажам, пошто јас дојден, ние сме веќе 14-та година тука, јас работам во Македонија во тој период кога пред дојдеме. Скопје и секој друг град имаат слична, да кажам, запатеност од Сабајле. Ништо поразлично не е. Ние живееме во НРВ или Северна Рајна-Вестфалија, каде која што има 18 милиони жители. Значи, ние сме територија колку Македонија, како покрајина, како Бундесланд, меѓутоа посебно ние кај што живееме има најнаселена територија на светот е оваа. Значи, гужви се нон-стоп и покрај тоа што нон-стоп се работи на автопатиштата да се направат. Денеска ви кажав дека автобусите штрекуваат, со шоферите, за тоа Кристијан не може да стигне во школа, мора да е со мене од Сабајле. За жали во Германија не се секој пат перфектни условите за работа, значи тука се работи истина, ние сме секој ден на работа, викендите се одмараш, нема многу место и време за шетање, меѓутоа кога, односно има, меѓутоа не е тоа таков начин на живот како во Скопје или во Македонија. Еве ние користиме можностите неделите кога сме слободни да се собираме во нашиот центар и да
и вршиме нашите активности. Ако сакате, директно би изборил дека сме горди што имаме сега формирана игрорна група за деца и за возрастни. Тоа ни е најголем приоритет, бидејќи преку македонските ора и музика може македонската култура на вистина многу да се зад. Так, одлично. Се радувам и верувам дека во блиска еднина ќе дојде и нашата екипа од Алфа Телевизија и ќе ве посети да видиме како функционирате таму. Имаме да најавиме еден голем настан. За прв пат во Дизелдорф доаѓа бендот Next Time. Тука ќе биде и Сања Левкова, тука ќе биде и Дејан Здравков, така, нели? Да, значи, тоа е еден голем, еден концепт кој што е, како да кажем, еден проект кој што е многу голем за нас. Мислиме дека до сега никој го нема тоа направено во Германија или во Европа, да повика таков бенд и такви пејачи да учествуваат на таков настан. Техничката подршка исто така многу голема. Меѓутоа, сакаме на секој македонец да му создадеме чувство дека сме способни за малце повеќе и дека треба да имаме повисоко мислење за самите нас. Тоа ќе биде наша промоција како Македонски културен центар. Веќе луѓето не приметуваат и контактираме со многу клубови. Конкретно, еве сега, вчера зборав со клубот Швајцар, тоа вие сте биле во посета. Имаме соработка со повеќе локални клубови, со црковни општини, ќе ги спомнам Централниот совет на македонците во Берлин, кои што ќе ни донираат, односно ќе ни дадат на користење комплетни македонски носи за игрорната. 11 октомври во Солинген, кој што е исто така многу активен, со кој што најтесно то работуваме. Дури постои иницијатива да се створи на европско ниво една организација на македонски клубови кои што од секоја земја ќе имаат представници, ќе можеме како тело координативно да делуваме и се што можеме во таа насока да се зачува Македонија и македонската култура да делуваме. Секоја чест, на вистина, кажете ми докаде сте. За концертот, извинете, да ги поздравам Стефан, Мартин, Саја, Дејан, целиот тим на Нивен што ќе биде со нас, значи тоа ќе биде нешто преубаво. Утре со Вали ги земаме дечките од аеродром, ќе ги шетаме малце низ Дизелдорф колку ќе дозволи времето. Во сабота се спрема. Очекуваме голем број, тоа е една концертна сала која што е по највисок стандард. Ги замолуваме сите што не гледат и што ќе дојдат да понесат македонски знамиња, да ја обојат салата црвено-жолто и да направиме нешто што никој не направил до сега и да биде тоа можно за сите понатамошни артисти од Македонија да доаѓаат еве да биде влезна врата за Европа, да може да го представат својот талент тука и да негуваме македонската култура и традиција. Так, прекрасно, воедно ги покануваме и сите останати кои што не се во Дизелдорф, ама се во близината, бидејќи има многу македонци во близина, да дојдат во Дизелдорф 17 февруари, да уживаат во овој концерт на македонска песна, македонска музика. И се разбира уште едно мало подсетување до Кристијан да слуша македонска песна и во првата средба кога ќе дојдеме да ве посетиме да пееме заедно. Договорено, Кристијан? Да. Договорено, он веќе на клавир ја свири македонската химна, почнавме од таму. Ни фали песнарица, ако доаѓате, донесете некоја песнарица да, со ноти. Да, но носиме и ноти, и текстови, и нашата убава македонска енергија ќе ја донесеме во првата прилика кога ќе се создадат услови да ве посетиме. Се разбира, Блашко, посакувам многу среќа на овој настан, посакувам Македонија да се собере од сите страни во тој дел на Европа и да бидат присутни во сабота на концерт, а со многу повеќе детали од после вие ќе не информирате. Поздрав до сите македонци во диаспората, не само во Германија, туку во сите други земји каде што се следи Алфа Телевизија. Мејам, би сакал и мојот тим да го поздравам, нашите членови на Македонско Сонце, тоа се навистина луѓе кои што неуморно работат све ова да се случи. Повеќе луѓе сме, не со само јас, меѓутоа денатка беше, како што ви кажав, таква можност да зборуваме
здравје во наредна прилика која ќе дојдете, а срдечно сте поканети, ќе направиме малку подругачие дружење. Се разбира, со задоволство ќе дојдеме и ќе се организираме. Поздрав до сите македонци ширум. Светот и еве барем се утешивме, драги мои, дека не се штрајкува само во Македонија, туку се штрајкува и во Германија, така да денеска се онеспособени, за жал, дури и децата да стасаат до нивните училишни клупи, но како и да е, многу среќа да истраеме и се разбира во добро расположение да се дружиме. Еве, го посетивме Македонскиот културен центар во Дизелдорф, каде што председателот на истово здружение не пречека и ни кажа збор два за нивните активности.